Почитувани, би сакала да го примите моето извинување што денес не можам да бидам со вас на овој особено значаен настан. Панелот „Ромската жена во 21-виот век: можности, придонеси и предизвици“, организиран од страна на Коалицијата на ромски граѓански организации Кетане. Присуство во друштво на жени кои постојано придонесуваат за положбата на ромската популација и воопшто за целото наше општество е голема чест и привилегија. И затоа сум особено среќна што, иако не сум физички со вас, барем можам да ве поздравам со видеопорака и да ја потврдам мојата силна поддршка за унапредување на положбата на Ромките во македонското општество. Токму на 8 март, Меѓународниот ден на жената, кој најсрдечно ви го честитам, би сакала да потенцирам дека жените во нашето општество сѐ уште наидуваат на многу пречки и мораат да се соочат со разни предизвици. За жал, ова е особено изразено кај припадничките на ромската заедница. Имено како дел од ромската заедница, покрај сите проблеми со кои се судира оваа заедница, како пристап до квалитетно образование, пазар на труд, здравствена заштита, соодветно домување, тие се изложени на родова дискриминација, стереотипи и предрасуди. Несфатливо и неприфатливо да имаме деца кои немаат извод од матичната книга на родените. Деца кои своето детство го поминуваат питачејќи на раскрсниците. Мајки кои сѐ уште и самите се деца и кои се злоупотребуваат. Жени на кои им е ускратено правото на избор на образование, на кариера. Не смееме секоја година само да ги констатираме проблемите и да констатираме минимален напредок. Мораме работите да ги промениме од корен. Покрај борбата со системските бариери, пасивноста на институциите, стереотипите и предрасудите, да придонесеме и со личен активизам и индивидуален ангажман во рамките на своите можности. Притоа, суштинска е улогата на ромките лидерки во својата заедница, кои се активистки, професионалки и носителки на промени. Ве охрабрувам и понатаму да бидете гласот на сите обесправени жени, и Ромки, и припадници на другите заедници. Заедно да се избориме за правата на сите наши граѓани, за правата на девојчињата, на жените. Правда, еднаквост, солидарност. Да се избориме за место под сонцето на секого и да донесеме трајни промени во нашето општество, во нашите заедници, да го промениме менталитетот и ретроградниот светоглед кој спречува напредок и просперитет. На крај, дозволете уште еднаш да ги поздравам сите учесници на панелот и вашите гости и да ја изразам својата поддршка на Коалицијата на ромски граѓански организации, Кетане, на сите активистки, лидерки и да ви посакам успешен панел и воопшто успех во останатите проекти и активности. Ви благодарам.